Сакам да пратам и една порака до нашите кои се наоѓаат некаде во светот. Драги мои, сите живееме различна приказна, но судбината е заедничка. Новата зора за лидерство, за напредок дојде. Сега е моментот да ја креираме нашата судбина. Бидете дома на тој 24 март и заедно со вашите најблиски извршете ја граѓанската должност, помогнете и на својата татковина, заокружете го бројот 19. Ако во вашите срца сѐ уште гори жарот за ова парче земја, како што гореше тогаш кога мораше да заминете, вратете се и гласајте за после неколку години да посакате да се вратите засекогаш. Така, така покажете дека ја сакате својата земја. Штетата направена досега може да се поправи. Она што сега е постигнато ни дава надеж за она што може и мора да го постигнеме утре. Сите заедно да покажеме дека нашата општина е единствена меѓу многуте. Оние многу кои веќе го препознаа правиот пат и станаа едно со владата на Република Македонија, оние кои маршираат напред цврсто кон подобро утре. Ние немаме време за губење на отпор, лаги и манипулации. Немаме време за ниски удари по семејствата на нашите сограѓани. Ние немаме време за јадење живи луѓе и пукање по сопствениот народ. ВМРО-ДПМНЕ значи напредок, ВМРО-ДПМНЕ значи визија, ВМРО-ДПМНЕ значи идеја. Тие можат да пукаат, но идеите се отпорни на куршумите. Да живее општина Ново Село! Да живее ВМРО-ДПМНЕ! Да живее